Ама, претседателе, ова ти е најново нешто. Па најнова измислица е сега. Сега не може координаторот да биде излезен од сала, па сега едниот од замениците може да збори. Може ли вака да се договориме? Ај направи распоред кој да збориме за кој закон, да направиме пауза, направи ни распоред кој за што да збори. Ама не, сега морам да бидам безобразен. Сега двајца заменици, зошто ги има двајца заменици? Сега ова стварно е безобразлук сега. Излегувам од сала како да не речам шо, се правиме тука недоветни, за да направиме можност да зборат, ајде, такви правила сте вовеле, сега едниот почна да збори, нема право другиот да збори. Те молам, ова е собрание за зборење, не, вие немате право да ги ограничувате ни членовите на комисијата, само на вашава комисија се случува ова. Срамота е. Дајте збор на Дафина, сега идам од надвор, трчам да се убедуваме дали има право да збори 3 минути или нема право да збори заменик координатор на пратеничка група на закони и на комисија која што организирате катастрофално. Ајде да не употреба некој побезобразен збор.